Да. И вие не промовирате продажба на станови, ниту сте го зборувале тоа, пример, на обуки, како што мене ми тврдат. Чекај, на обука можно да сум кажал вака. Значи, доколку сте спремни да сработите 24/7 3 години, доколку сте спремни да го направите тоа, тогаш вреди и стан да продаете. Значи сте промовирале? Не, не сум промовирал. Но ако некој ме прашал, тој одговор сум го дал. А да промовирам? Значи само сте одговарале, не, да. Не сте го зборувале. И тоа многу ретко. А ова не ме интересира кој што каже. Нема да си купам сега нова кола. Ќе се откажам од одмор. Ќе си го продам вториот стан кој што ми носи парички. Ќе си ја заколам кравата, ако сте ми ја гледале приказната за кравата и за сиромавиот. Да, да. И што ќе направам? Ќе ги пренасочам тие пари овде, а ако можам јас на траката наместо да седам, плюс и да се движам. Зошто да не? Кој се движел по трака на аеродром? Се чувствувате супериорни во однос на тие што се? Е, така јас се чувствувам со овој бизнис. Оти не чекам само активата да ми порасне. Ова не е одговор на прашање, туку е ова ваша презентација. Е, па слушајте ме. Значи дека сте ме изманипулирале, односно не, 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 не. Ама чекај, ама слушајте, ме прашавте, што туку го кажав истото. Ако си спремен да го направиш тоа што го направив јас, тогаш да. Оти сум добил прашање. И слушајте ме внимателно. Ќе го пуштам цело. Абе, слушајте ме сега, слушајте ме. Сакам цело, цело. Ама не губете време, слушајте ме. Па не, ако тврдите дека целото е сат и пол. Целото е сат и пол. А, бе, мене не ми е тешко да седиме тука, еве, на 33-та минута и 58 секунда. Јас, значи, овдека зборуваме дали сте им рекле да продаваат станови или не. Тука е темата. Нет е мрежа, а work значи работа. Ова не се вика net sleep маркетинг. Не се вика net weight маркетинг. Се вика network маркетинг. И ако си спремен да сработиш, да, кога ве прашав дали сте промовирале продавање на станови, не зборам јас дал прв, дал втор, дал трет. Немам промовирано продавање на станови. Ова не ли е промоција? Ова не е одговор на прашање, одговорно тврдам. Ќе ви го пуштам цело.